Барањето за раст на платите, не само на минималната плата, се екзистенцијални за работниците. Дури и просечната плата, заедно со минималната, едва истасува до потребните средства за живот. Растот на платите во Македонија мора да расте нормално како и во другите држави со растот на продуктивноста. Синдикатот притиска за минимална плата од 450 евра. Ке добијат ли работниците повисок минималец и пред март наредната година законскиот рок за покачување? Социјалните партнери подготвени за диалог, но секој со своји аргументи. Сегашните 367 евра не се доволни за покривање на основните трошоци. Синдикалната кошница тежи над 1000 евра, па семејство со две минимални плати едва и преживува. Останете со нас, почнуваме со новото издание на емисијата Само прашај. Каде е Македонија на мапата со минимални плати во регионот? Најниска минимална плата има во Албанија, 336 евра. Највисока во Словенија, 1235. Во земјите од Европската Унија пак минималните плати се движат од 477 евра во Бугарија до 2571 евро месечно во Луксембург. Во Македонија минималецот изнесува 367 евра или 22567 денари. Толкава плата во земјава примаат 25000 работници. Од ССМ велат дека и покрај покачувањето на минималната плата во земјава во последниве неколку години, таа се уште е ниска, а трошоците за живот се големи. Од Организацијата на работодавачи се децидни платите да се зголемуваат според растот на продуктивност. Владата пак со став, одлуки се носат со консензус и диалог. Барањето за раст на платите, не само на минималната плата, се екзистенцијални за работниците и од таа причина ние како нивен гласноговорник и единствен репрезентативен синдикат во државата ги изнесуваме нивните барања и ставови кон работодавачите во приватниот сектор, а се разбира дека и кон владата како работодавач во јавниот сектор. Сите податоци кои ги имаме ние и со кои располагаме и аргументите кои ги имаме сметаме дека покажуваат дека растот на платите е неминувен и дека е потребно да се случи што можно поскоро. Иако имаме разбирање за состојбата поради изборите, за состојбата со буџетот, за состојбата во која се најдоа работодавачите исто заради изборите, меѓутоа треба сите да сфатат дека и ние работниците токму поради изборите веќе не можеме да си ги овозможиме најнеопходните прехранбени производи со растот на цените. Минимална плата во Македонија 22567 денари примаат 25000 работници согласно управата за јавни приходи, што сметам дека е еден од најсериозните показатели дека платата во плико се враќа на голема врата во Македонија, имајќи во предвид дека минимална плата не треба да прима ниту еден работник освен доколку тој нема никаков стаж, нема никакви додатоци на плата за прековремена работа, работа на празник, работа во недела и слично. Едноставно кажано, нашиот став е дека минималната плата треба да се усогласи со порасот на цените на трошоци на живот, согласно и со порасот на прошни плати, согласно последната измена на законот за минимална плата. Значи, ние сметаме дека е погрешна политика, како што се правише во минатото, да порасот на минималната плата се прави со цел да се изврши притисок на сите растот на платите во Македонија. Растот на платите во Македонија мора да расте нормално како и во другите држави со растот на продуктивноста. Значи, целта е да имаме нови инвестиции во пропулзивни дејности, да зголемиме нашата технолошка опременост, да направиме поголем извоз, така и да растат платите. Во овој случај, ако се тоа покачува, јас велам политички или паушално, значи да не е засновано на растот на продуктивноста, тогаш се доведуваме во ситуација кога голем број на работници се збиваат во еден мал простор, значи близу до минималните плати, и тоа доведува до демотивација на добрите плати. Од искуството во минатото сме свесни дека се исклучуваше кога не можеше да се усогласат и во приватниот, особено во јавниот сектор, другите плати кои требаше исто така да порастат, па се доведуваше до ситуација да хигиеничарката и медицинската сестра имаат иста плата во една, да речеме, клиничка болница, што секако не е добро. Според законот, минималната плата ќе се зголемува во март едната година, така како што е предвидено, утврдено, договорено и подпишано од сите страни, односно и од страна на синдикалците и од страна на работодавачите, за барањето на синдикатите за вонредно зголемување на минималната плата, јас неколку пати сум кажал на медиуми дека треба да се носат одлуки со консенсус и со диалог од сите страни. Значи да се слушат и страни, да се слушат и барањата од синдикатите, да се слушат и работодавачите, пошто на крајот на краиштата пак се тие кои креираат и работодавачите.
работни места. За ССМ растот на минималната плата е екзистенцијално прашање. Според работодавачите, минималецот треба да се коригира со купувната моќ на населението. Од владата велат, ке ги сослушаме сите страни и ке донесеме решение кое ке биде во интерес на граѓаните. Растот на платите и растот на минималната плата го побаравме како екзистенцијално прашање на 1 мај, кога немавме влада во Македонија. И го побаравме од неколку причини. Првата и најзначајната беше да спречиме младите работници и квалификуваните работници да заминуваат од Македонија во некоја од нашите соседни земји, особено во Црна Гора, каде што во тој период и денеска се уште минималната плата изнесува 450 евра во нето. Се разбира дека и Босна и Херцеговина, поточно Република Српска, ја покачи минималната плата на 500 евра. Нашите колешки и колеги во Србија се договорија минималната плата во Србија од почетокот на годината, односно од јануари, да изнесува повеќе од 476 евра, како и нашите колеги во Бугарија кои разговараат за минимална плата во нето износ од 500 евра од почетокот на наредната година. Ние се плашиме дека доколку не се случи брзиот раст на платите во Македонија, пред се и на минималната плата како гаранција под која не може да се исплаќа плата во Македонија, повторно ќе бидеме земја во која ефтината работна сила веројатно ќе привлекува странски директни инвестиции кои ќе го експлоатираат македонскиот работник, а нашите квалификувани работници повторно ќе заминуваат овој пат во Србија, во Црна Гора, во Босна и Херцеговина, во Бугарија, во Хрватска, Словенија и така натака. Мислам дека проблемот не е само кај приватниот сектор, туку и кај јавниот сектор, затоа треба да се обезбедат средства од буџетот. Ако зборуваме за висина на минимална плата, најдобро е таа да се споредува со, значи, со просечната плата. Тоа го направи Европската комисија со донесувањето на директивата за минимална плата, каде утврдено дека препорака на државите, значи не е закон, туку препорака, да минимална плата се движи околу 50% од просечната плата. Кај нас со закон е озаконето дека минимална плата не може да биде испод 50%. Значи, во тој поглед ние сме многу повисоко од она што е европска директива. И на крајот на кришта да не може да споредувате минимални плати номинално во разни држави, тоа мора да се коригира со купувната моќ на населението. Значи, што може да се купи со таа минимална плата? Ако така го тоа коригираме, ќе видиме дека Македонија има навистина највисока минимална плата во окружувањето. Во влада веќе спогодбата за формирање на економски и социјален совет веќе е гласена. Ќе ги сослушаме сите страни, односно сите засегнати страни и ќе донесеме една одлука или една решение која ќе биде во интерес на граѓаните, пошто и синдикатите и работодавачите и владата, значи интересот на овие трите страни е интересот на граѓаните. Во земјава минималната плата изнесува 57% од просечната. Од ССМ велат дека е потребно брзо менување на законот за износот на минималецот, а не и на методологијата. Сметаме дека зголемувањето на минималната плата треба да биде согласно измени на законското решение кое во моментот е на сила, кое значи раст на минималната плата по порастот на трошоците за живот, како и зголемувањето на просечената плата за наредната година од месец март. Меѓутоа, сметаме дека е потребно брзо менување на законот со променување на износот на минималната плата, а не и методологијата. Методологијата е добра, имајќи во предвид дека денеска Македонија е лидер во регионот за висината на минималната плата. На европско ниво таа треба да се движи над 50% од просечната плата, во Македонија истата изнесува близу 57% од просечната плата, меѓутоа мора да разбереме една работа и тоа не е доволно. Во Македонија просечната плата е навистина ниска и таа повторно не може да ја покрие синдикалната минимална кошничка. И сметаме дека растот на минималната плата во таа насока би требало да се случи со измена на износот, односно на висината на минималната плата, која би се применувала до месец март наредната година, кога повторно би се применила методологијата за растот на минималната плата. Очекувањата наредната година се дека минималната плата ќе порасне некаде околу 10%, имајќи во предвид дека просечната плата е 15% порасната од почетокот на годината до денеска, а додека пак трошоците за живот се некаде околу 3,7%. Кога ќе земеме 50% од едната ставка и 50% од другата ставка, растот на минималната плата би бил 10%, и ако некој смета дека тоа ќе биде доволно за најнископлатените работници, мислам дека се лаже. Значи, според сегашниот закон за минимална плата кој што беше донесен со интензивни дискусии и дебати, значи има две критериуми. Првиот критериум е 50% од пораст од на индексот на трошоците за живот
од претходната година според податоците што се земени од Државен завод за статистиката и втората методологија е 50% од порастот на просечната нето исплатена плата од претходната година според податоците што се земени од Државен завод за статистика. А ако на пример се одлучи за некоја друга методологија, пак значи ќе се слушаат сите страни и на крај ќе донесеме една одлука која ќе биде на интерес и на сите страни, ќе биде засегнати страни, но и не интерес на граѓаните. За разлика од порано, кога имаше и по 1000 пријави за неисплата на минимална плата, сега сликата е поразлична и во текстилните компании. Поради немање доволно работници, платите се доста покачени, а тоа е огромен товар за компаниите, посочуваат од Организацијата на работодавачи. Во овој момент текстилната индустрија може би има највисока плата во однос на прошлена плата во историјата. Гледано. Бидејќи знаете кој се донесе прв пат минималната плата, тие има многу пониска плата од минималната плата на другите гранки. Беа на еден начин државата и даде рок да се прилагодат. Сега таа има иста минимална плата и дури просечната плата во однос на просечната во републиката е доста качена. Тоа е се резултат на недостиг на работна сила и работодавците се свесни дека максимално треба да искористат можностите да се покачат платите. Па така се случува да некои компании работат на граница рентабилност. Значи, до загуба само со цел да го продолжат производството. Речи си една деценија невладината гласен текстилец од Штип гласно говори за правата на текстилните работници во земјава. Според нив, плата за живот, а не минималец е потребно за нормална екзистенција. Економската фела укажува дека работниците се создавачи на профит и треба да се мотивира за да се зголеми нивната продуктивност, додека минималната плата е за минимална работа. Од инспекторатот за труд велат дека е намален трендот на пријави изминатава година. Имало само 64 пријави за повреда на правото на работниците по основ на минимална плата. Системот треба да биде променет, се уште имаме исплати под минималната плата, посочува Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен текстилец. Кај нив последнава година е пристигната 291 пријава од работници од различни сектори. Работниците го знаат законскиот минимум за минимална плата, порано се плаша, но сега пријавуваат и со име и презиме. Ампева наведува и дека е намалена практиката префрлените пари на сметка да им се враќаат на работодавачите. Лоше е угледот на добар дел од работодавачите, не на сите, меѓутоа на добар дел, така да остануваат безработници, мислам дека веќе не може да си го дозволат тој луксус да бараат, да им се вратат пари назад. Можам да кажам дека познаваме случаи во Кочани, во Штип, каде што се дава, се испаќа минималната плата низ сметка, нели, низ системот, на банка, на УЈПа и слично, меѓутоа се додаваат и плюс некој денар во плик. Според Ампева, потребно е реално покачување на примањата во приватниот сектор. Но, како што вели, необходни се одржливи решенија, а не политичко зголемување на платите. Јас знам често да спомнам еден народски израз. Јас јадам месо, ти јадеш зелкама, заедно јадеме сарма и тоа е просечната плата кај нас. Вие ќе имат, видите, функционери со по 2000 евра плата и ќе видите работници од добар дел индустрија, мнозинството индустрија кои што взимаат минималец и ја гледаме, погледаме просекот од некои 40.000 денара, што воопшто не е реална сума. Меѓутоа, ете, на тој начин се качува таа просечна плата. Работниците се создавачи на профит, да се мотивираат за да се зголеми нивната продуктивност. Препорака од економската фела. Минималната плата е за минимални екзистенцијални потреби. Таа потикнува извоз на работоспособно население од државата во потрага за повисока плата и поквалитетен живот. Минималната плата, така како што е замислена и историски како што е создавана, има заштита кон работникот од работодавачот. Тоа е всушност основната поента. И сега, таа заштита повторно мора да биде контролирана од страна на власт. Често пати работодавачите сакаат и тој дел на обврската што би имаат согласно законот за минимална плата, да го намалат или избегнат, или пак даваат минимална плата во форма на задолжително исплатење со придонеси, а остатокот оди во некаква форма скриено, кеш. Пековски смета дека политиката на цени мора да биде прилагодена спрема потребите на населението. Заради стапката на инфлација, се намалува и купувната моќ на граѓаните. Ако се направи споредба,
на минималната плата со синдикалната кошничка која што е скоро 1000 евра, очито дека тие 367 евра минимална плата не достасуваат ако се работи за 4 члена семејство. Дури и просечната плата заедно со минималната едва достасува до потребните средства за живот. Инспекторатот за труд пак бележи тренд на намалување на утврдените неправилности во делот на исплата на минимална плата. Оттаму посочуваат дека работодавачите го почитуваат законски утврдениот износ. Од почетокот на 2023 до јуни годинава, инспекторите извршиле 3037 инспекцијски надзори, кои што го опфаќаат правото на исплата на плата. Вкупно овие 3037 надзори, во кои што се опфатени 110 работници, само 164 се однесуваат на исплата на минималната плата. Донесени се во овај наведен период 60 инспекцијски мерки, решенија за утврдени неправилности и изречени се 11 прекршочни платни налози и една кривична пријава. Минималната плата е законско предвидено право. Македонското здружение на млади правници нуди бесплатна правна помош. Им го лиснува патот на работниците низ судските лавринти. Најчесто со советите или правните информации што ги даваме, граѓаните се информираат навремено што како треба да направат, како да постапат, за да може да си ги остварат соодветно правата или мирно да го решат проблемот што го имаат со самиот работодавач. Законот за работни односи е на страната на работникот, мислам, има добри процедури кои што во најголем број случаеви работникот е заштитен, така што треба да се бараат правата да се остваруваат. Според Георгиевска, примарната правна помош е филтер за да може навремено да се решат правни проблеми од областта на работните односи што ги имаат граѓаните. Социјалните партнери се подготвени за диалог, но секој со свои аргументи за минималната плата. ССМ вела дека нивните барања се екзистенцијални, но дали фирмите ќе можат да го издржат поголемиот финансиски товар? Ќе морали некои да ставаат клуч на врата? Барањата за растот на платите, вклучително и минималната плата, барањата за склучување на колективните договори како во јавниот, така и во приватниот сектор, имајќи во предвид дека и организацијата на работодавачи е дел од економско-социјалниот совет, подпишување на анексот на општиот колективен договор за јавниот сектор за вработените во јавниот сектор наредната година да добијат од месец март просечна плата по коефициент на сложеност и раст на нивните плати за близу 15%, некаде помеѓу 12 и 15%, раст на платите во приватниот сектор во оние компании каде што сме синдикално организирани, апелирам работниците кои не се синдикално организирани, што поскоро да ни се приклучат. Сметам дека тоа ќе бидат едни од клучните прашања за кои ќе треба да разговараме на првиот состанок. Имаме разбирање за ставовите на представниците на владата, меѓутоа треба и тие да имаат разбирање за нас. За да очекувате да ве разберат, треба и да ги разберат и другите. А не верувам дека ќе доведе тоа веднаш до клуч на врата, бидејќи, знаете, работодавачите имаат неколку механизми пред да стават клуч на врата. Прво е да тие може дури да се случи да кратат од подобрите, повисоките плати за да исплатат зголемената минимална плата. Второ и најноставно е ако можат, ако конкуренцијата и дозволува да ги покачат цените, па така да покријат зголемите трошци за минималната плата. И дури на крајот, ако тоа не може да прават, ќе мора да ги напушат работници кои не ја остваруваат минималната плата или не ја заработуваат онаму кај што се работи по учинок. Со растот на инфлацијата во последните две години, минималната потрошувачка кошничка за 4 члено семејство достигна над 60.000 динари. Двајца вработени со минимална плата не можат да ги покријат месечните трошоци. Новата влада излезе со нови мерки за подобрување на стандардот на граѓаните. Ограничени маржи на 70 прехранбени производи. Од почетокот на месецот во сила стапи законот за нефер трговски практики. Ние како влада пред се, значи, нашиот фокус и нашиот прв интерес се граѓаните. И за ова, значи, знаете дека како Министерство за економија и труд за зголемување на потрошувачката кошница донесевме одлуки или мерки, како што беше, значи, ЕСНС-ката потрошувачка кошница, како што стапи сега на сила законот за нефер трговски практики, каде што, значи, до крајот на овој месец и почнување на првите денови на идниот месец, на 11 месец на оваа година, значи, очигледно ќе го видат и граѓаните дека цените, значи, ќе се намалат многу.
Значи, основен услов за развој на економијата, особено за промена на нашата стопанска структура со ниска додадена вредност е инвестициите и потоа знаењето, технологијата. Ние мораме да имаме високо знаење, наш квалитет на високо образование мора се подигне за да можат тие млади луѓе не само да може да управуваат со тие современи машини, туку и да може да направат и собствени компании, млади брзорастички компании кои во Македонија мислам дека во последно време фали. Сметаме дека аргументите со кои располагаме, а синдикалната минимална кошничка која подготвуваме токму ние и која покажува дека повеќе од 1000 евра му се потребни само за преживување на едно 4 члена семејно домакинство или пак 23.000 денари му се потребни само за храна и за пијалоци, дека треба да бидат доволен аргумент кон креаторите на политиките, како и работодавачите во приватниот сектор за потребата од брз раст на платите. Се разбира, државата може да интервенира и да помогне во приватниот сектор преку одредени субвенции или даночни олеснувања за работодавачите кои ќе исплаќаат минимална плата да не плаќаат данок на државата, например, во висина на персоналниот данок или пак да добијат ослободување во висина од до 40% за придонесот од задолжително социјално осигурување. На таков начин, имајќи во предвид дека имаме бруто плата во Македонија, платите во Македонија да легнат на сметките на работниците, а државата да го помогне и бизнис секторот во таа насока. 10.098 работници примаат плата од 1 динар до 22.567 динари. Податоците се сериозни, велат од ССМ. Сите заедно треба да седнеме на маса, да разговараме за причините и да најдеме решение за растот на платите. Работодавачите не бегаат од диалог, но може ли работниците да очекуваат повисок минималец и пред март наредната година законскиот рок за покачување? Доколку се воведеме во начин на зголемување вонредна минимална покачување или зголемување на минималната плата, тогаш значи треба да се менува закон за минимална плата. Овој закон, ако треба да се менува, значи ќе се дискутира во Економски социјален совет. Сите ние излегуваме на почетокот со своји интереси. И некои дури свесно идат со многу повеќе за да можат да добијат барем нешто, но на крајот сите ние треба се откажеме дел од нашите интереси во интерес на социјалниот партнер на другиот. А владата во овој случај треба да е најлесно кога партнерите двата социјални партнери би се договориле, затоа што таа нема кого друго да слуша. Ако работниците и работодавачите изнадат заедничко решение, владата би требало да и биде најлесно тоа решение да го подржи, бидејќи таа не може сигурно да постапи од партиски интереси, туку треба да го штити државниот интерес. Ние сметаме дека сите заедно можеме да направиме многу за работниците во Македонија и тоа за многу краток временски период. И претходната влада, меѓутоа и сегашната влада, покажаа дека ако во нивниот фокус е нештата да се променуваат на подобро, дека може да го направат тоа навистина брзо и навистина без никакви обструкции во парламентот. И сметаме дека кога ќе седнеме на заедничка маса и кога ќе разговараме сите овие битни прашања за работниците, дека можеме да бидеме разбрани од нивна страна за реалните потреби. Ние знаеме дека и тие знаат дека во маркетите станува ден во ден се поскапо, иако има обиди со мерките за ограничување на маржите, со законот за нефер трговски практики, меѓутоа ќе видиме на крајот на овој месец дали и кукаво ќе биде односно намалувањето на цените на основните прехранбени производи, имајќи во предвид дека 47 од производите кои се во синдикалната минимална кошничка се дел од оние 70 производи кои или категории кои ги зема владата за намалување на маржите до 10%. Ние како организација на работодавачи сме навистина секогаш за социјален диалог. Ние сваќаме суштината и значењето на социјалниот диалог и никогаш не бегам на социјален диалог. Значи, знаеме дека тоа е една корисна алатка која може, особено во лоши, во кризни состојби, кај што има различни мислења да донесе до резултати. Бидејќи најдобар начин да се дојде до добро решение е диалог. Значи, да се почитуваме меѓу себе као партнери. Овде се ја зборувам за трите партнери, не само за синдикатот и работодавачи, туку и владата. Меѓусебно почитување и спремност да се откажеме дел од нашите иницијативи заради изнаоѓање на компромис. Аргументите сметаме дека се на наша страна, односно на страна на работниците. Реалните потреби за живот, односно за преживување, се на страната на работниците. Трошоците за живот се големи, а 367 евра месечно се малку. Покачувањето на минималната плата треба да ја заштити најранливата категорија граѓани, да одговори на реалните трошоци за живот и да го спречи одливот на работна сила во земјите од регионот. Но, за да пораснат платите, потребни се услови за економски раст и поголема продуктивност. Тука е крајот на ово издание на Само прашај. Ви благодарам што не следевте.